Да бидам искрена, ова што го направи, јас не го разбирам. Исто со страст. Не го разбирам. Исто со страст, веројатно, која ние не ја разбираме. Не сум видела, значи, знаете како, сите ние понекогаш менуваме став. Ама ова да не знаете, мислам, вистина, кој е ставот и зошто е, крајно невообичаено. Јас ги паметам дискусиите во парламентот за Расколников, точно, од една партија, па потоа Расколников стана некој кој што може да се толерира. Значи, не мислам дека се во право ДУИ кога вака зборуваат, но она што велите вие, кај нас, да, некогаш кога ќе тргне лавината или топката да се тркала, таа добива некои чудовишни димензии. Мене ме чуди една друга теза овде кај вас што ја чув јас. Ќе мора да научиме. Вака вели, само тоа да кажам. Вака вели, овој бившиот министер за надворешни работи. Сега, ако излеземе на избори парламентарни и заедно со локални, тоа ќе ни обезбеди четиригодишен мир. Ништо не разбирам. Како тоа? Значи, ако е ДУИ внатре, загарантирано 4 години мора да се биде. Не, не, а сега па реформски агенди. Не е тоа тезата. Немаме време, но логиката е. Тезата е нелогична.